Повелете, доколку има прашања, стојам на располагање. Мицкоски најавува референдум. Кој е вашиот став? Па, како што кажав на самата пресконференција, сите лаги на Мицкоски, ВМРО, ДПМНЕ и Левица, мислам дека паднаа во вода, затоа што не се менува нити идентитетот, не се преговара нити за јазикот, нити за културата, нити за идентитетот, и историските прашања не се дел од преговорите со Европската Унија. Повеќе од две недели ги лажеа граѓаните, ги хушкаа, сакаа да предизвикаат тензии и немири со цел да не започнеме преговори со Европската Унија и уште една цел да се вратат на власт. Нереформирани, криминални какви што се и понатаму. Јас ќе поставам реторичко прашање. Зашто Мицкоски бара референдум? Пред неколку денови Собранието донесе заклучоци со кои се задолжува владата во текот на преговорите со Европската Унија, оваа влада или било која следна, дека не смее да преговара за македонскиот јазик, идентитет и историја и дека билатералните прашања не се дел од преговарачката рамка. Дали ова им смета на ВМРО, ДПМНЕ и Мицкоски? Дали се против тоа што го донесе како заклучок Собранието и со кое што ја обврзува владата? Благодарам.